say Kane, you say John, I say Wayne, hot dog, I say Cooler Man, I don't wanna be the president of America. Битола е толку мала и достапна сегде, значи можеме да стигнеме со велосипед, а и од друга страна, значи не загадуваме. Во Битола може, мислам и ние и се бориме за тоа да прерасни во велоград, затоа што е се толку многу блиску. Сепак е рамен, не знаме, некоја населба има само на некои повисоки, може да биде велоград. Се трудам што повеќе да, кога возам, кога сум излезен из градот, да се движам со велосипедот. Ние постојано сите некако се жалиме дека ни треба чист воздух со паркинзите, но никој, бар малку, никој. Сега да не генерализирам, но сметам дека луѓето треба барем малку да се свесни и тоа што може да дадат и да помогнат е велосипедот. Застапеноста на точако во Битола е на многу ниско ниво. Значи има поќе коли од колку има луѓе. Не знам зошто, тоа само послуга со колата, дом, де со колата, де со кола. На тој не разбира дека со точако многу побрзо ќе заврши работа. Значи за пократко време и многу е поздраво. Да се направи некако, дали да се направат некои субвенции, да се купуват точаци како во Холандија, како во Франција, значи да се направат патики за велосипедисти и да биде многу позастапена општината да учествува во тој дел некако и ќе се намали загаденоста. Организаторите потсетуваат дека битолчани возат точак пред се бидејќи во ваков сообраќаен метеж тоа е најбрзото превозно средство за движење низ град, заради сопственото здравје и заради креирање заштеда. Денеска на плоштадот Магнолија ги имаме Битола на точак, новој пат поден на ново мото, дотерани на точак. Се дотеравте за наточак? Да, како секогаш. Точакот е истиснат од сообраќајот, не е промовиран, сите мерки се во насока на промовирање на автокултурата, така да секоја чест за сите што возат точак. Да овие кои што возат, се одважиле да возат точаци, се навистина едни урбани суперхерои во градов. Јас како воспитувач пак можам да кажам дека како поинаку ќе ги научиме децата на здрав живот ако не со свој личен пример. Заради тоа и се вклучи во критична маса и гледам колку што можам почесто да учествувам во неа и да давам пример за помладите. Со задоволство се приклучив кон неа од проста причина што сметав дека можеби еден возрастен човек како мене ќе биде подстрек барем и за помладите и за младата генерација да се приклучат кон нешто што навистина во овој град барем мислам дека е прекрасна идеја, не само како идеја во тренд сега да возиме точак, него едноставно моето искуство во изминативе години покажува дека во Битола навистина наједноставно и најлесно се движите со велосипед. Многу е лесно ако тоа ти е секојдневие, значи јас редовно водам точак секој ден. Со точак одам на работа, со точак одам на пазар, со точак го носам и го земам син ми од градинка. Така да тоа ми е секојдневие и ми е лесно тоа да го правам дури во фустан, со сукња, на штикли, со патики, во секакви варијанти. Секоја прилика. Се дури времето ми дозволува, назима не ризикувам. Освен ако нема снег, во секоја прилика, дури и за излегвање на вечер. Сите години претходни да речам, секогаш се мислело на како да се подобрат условите за автомобилите, а не за луѓето, значи како пешаци и велосипедисти. И сметам дека првично со вршење притисок кон институциите, значи по разни иницијативи, сметам дека ќе се подигне нивото на размислување дека треба да се инвестира во велосипедска инфраструктура и во пешачка инфраструктура. Исто така. Секојдневно, кога ги дозволуваат условите, односно кога нема екстремен снег во Битола, секојдневно возам на велосипедот. Треба кампањи, иако тоа може звучи банално и како да ме се соли памет, ама кампањи, уште од, ако не е за поголемите, барем од најмале нозе,
и така поактивно. Тоа мислам дека треба државата и овој што е Сојузот за возачи, ама она баш реклами како што се овие комерцијалните, така и тие да се. Од културата и менталитетот не дека ние сме намале, ама некако се заборава изгледа и треба малце поттикнување, одржување на континуитет на тие кампањи. Ако бидат само една сезона, нема ефект. Правни совети и исто така пишување на разни поднесоци кон општината, кон сите релевантни институции во врска со подобрување на инфраструктурата и воопшто предвидување на таква во Битола, бидејќи сите знаеме дека ја немаме. Should've got myself some bicycle wheels. Should've got myself some bicycle wheels. Should've got myself some bicycle wheels. On the wings of steel. There's dinosaurs in countries, everyone that I've seen. Прво, како велосипедист, значи треба да почитувам одредени сообраќајни правила, прописи, да се придржувам на истите тие сообраќајни правила и прописи како учесник во сообраќајот, а од аспект на образование, значи организирајќи активности со моите ученици на полигон, покажувајќи одредени правила, прописи кога децата се на велосипед и каде треба да се движат тие безбедно на улица, користејќи ги тротоарите за жал сега, што нели нема велосипедска патека, укажувајќи им правила како да се движат со велосипед. I said throw your hands in the air. I like to see your armpit hair. Who said that? Spearhead. What you mean? Throw your hands in the air. I like to see your armpit hair. I got you, babe. I got you, babe. Прво со самиот пример возење на точак, јас лично, а друго сум члени во иницијативата Битола на точак, која што е граѓанска иницијатива за подигање на јавната свест во Битола за транспортот, особено за точакот како превозно средство кое што не загадува, не прави гужва и е обезбедно во секоја пригода и скоро на секаде низ градот. Во овој период од 4 години иницијативата успеа да оствари соработка со општината, со неколку фирми, со француската алијанса и во рамките на таа соработка се успеа да се обезбедат донации од велосипедски паркинзи од фирми како Ford, Wurt, француската алијанса исто помогна во сето тоа. Има нови велосипедски паркинзи на околу 15 локации, претходно имаше на 4 или 5. Со овие нови паркинзи се отворија места за околу 180 велосипеди. Во меѓувреме имаше измени во законот за градба, каде што секоја институција е должна да има велосипедски паркинг и со тоа мислам дека се зголемија и се уште местата за велосипедски паркинг. Исто така во овие 4 години особено со критичните маси се зголеми, се успеа да се подзголеми свеста кај граѓаните за користење на точакот. Значи има се повеќе луѓе кои што возат точак низ градот и то не само како средство за рекреација, туку баш како средство за транспорт да се ги бркат работите низ градот. I want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride it where I like. You say black, I say white. You say bar, I say bite. You say shark, I say him. And Jaws was never my scene, and I don't like Star Wars. You say Rose, I say Royce. You say God, give me a choice. You say Lord, I say Christ. I don't believe in Peter Pan, Frankenstein or Superman. All I wanna do
I want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride my bicycle. Races are coming your way. So forget all your duties, oh yeah. Rock bottom girls, they'll be riding today. So look out for those beauties, oh yeah. On your marks, get set, go! Bicycle race, bicycle race, bicycle race. Bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle, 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 bicycle. I want a bicycle. Should've got myself some bicycle wheels. Should've got myself some bicycle wheels. Should've got myself some bicycle wheels. On the wings of steel. There's dinosaurs in countries, everyone that I've seen. There's dinosaurs in countries, if you know what I mean. I always keep a watch on the ever-changing future, doing what I want, and you could do what suit ya. Should've got myself some bicycle wheels. Should've got myself some bicycle wheels. Should've got myself some bicycle wheels. On the wings of steel. I said throw your hands in the air. I like to see your armpit hair. Who said that? Spirit. What you mean? Throw your hands in the air. I like to see your armpit hair. Life is to be lived on the positive tip. I'll never lose the ground, you know I'm never gonna slip. Never gonna slip, cause I'll never lose the ground. Always try the line, you know I'll never wear the frown. Should've got myself some bicycle wheels. Should've got myself some bicycle wheels. Should've got myself some bicycle wheels.